Good evening. This is Peter Vertkovsky on 2NUIFM 103.7 in Newcastle in Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата македонска радио програма. Вечерва имате прилика да слушните најнови соопштенија од Ньюкасл и околината и поважни вести од Македонија. За сите горе наведени редослени програми со вас е вашиот уредник и водител на македонската радио програма овде во Ньюкасл, Австралија, Пеце Вртковски. Да ги проследиме и сообщенијата. Сообщение од управата на нашата македонска заедница овде во Ньюкасл. Се организира свечен дочек за нова година во нашиот македонски културен центар во Бротмедо. Ова игранка ќе биде од голема важност после ослободувањето од ковид забраната. Ќе има најпопуларна музичка група од Сиднеј со наша македонска музика со популярни песни ора, што ќе одговара за сите генерации. Ќе има богато мезе и главно јадење, како и разни македонски алкохолни и безалкохолни пијалоци, ќе бидат на располагање од барот. Ќе ве известиме во наредните програми за повеќе информации околу цената на влезот. Се надеваме дека цела наша македонска заедница ќе излезат во пресред со нас да се развеселиме на ова вечер. Цел овој приход за ова вечер ќе биде за реновација на нашата црква и културен центар во Бротмедо. Задржете го овој ден, 35 декември, петок, во вашиот календар и да дојдите да се развеселиме сите заедно. Ви благодариме на вниманието од управата на нашата македонска заедница, овде од Ньюкасл и околината. Многу важно сообщение од управата на македонската заедница, овде во Ньюкасл. Прошлата недела, натаму, во нашиот храм, ќе се одржува служба во присуство на верници, под услов да бидат сите двојно вакцинирани. Сите сте добродојдени, како и порано. Уште едно сообщение од управата на нашата заедница овде во Ньюкасл. Понеделник, значи утре, 22 ноември, пензионерите се враќат во салата, како и порано. Исто и фолклорната група Стив Наумов се враќат петок, 26 ноември, во истото време, како и порано. Само едно е многу важно да знаете дека сите треба да бидат двојно вакцинирани кои ќе доаѓат во салата. Да проследиме нешто и од вестите. ЕСМ продолжува да купува струја од ден на ден. Со вакво темпо, граѓаните на Македонија од нова година ќе плаќат огромни сметки. Република Македонија се соочува со недостиг на струја. На 9 ноември владата на Македонија прогласи кризна состојба во енергетскиот сектор во трајање од 30 дена на барање на Комисијата за следење на состојбите со снабдување со електрична енергија, формирана од Министерството за економија.
Наместо плански да се набави однапред неколку месеци со фиксна цена и среден рок, СМ денеска повторно купи енергетска енергија за 17 ноември и 18 ноември ова година. Важно е да за потенцирање е дека Македонија со ова темпо купување струја од ден за ден плаќа актуелна берзиска цена или дури и поскапо. Доколку државата продолжи понатаму да снабдува струја од ден за ден, граѓаните на Република Македонија од месец јануари 2022 година ќе се соочат со превисоки цени за струја. Мицковски вели: заеднички патриотизам е да се обединиме околу прогресот на граѓаните. Ќе покажеме дека може поинаку. Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски во своето гостување во емисијата Топ тема, која се емитува на Телма телевизија, рече дека партијата продолжува на терен да работи заедно со граѓаните и продолжува да го исполнува она кое е било ветено во програмите за време на кампањата на овие локални избори. Ние сакаме да создадеме подобри услови за живот во средините во кои ВМРО ДПМН ги има своите градоначалници и на тој начин да обезбедиме поголем приход во буџетот на државата за да може да има повеќе пари капитални проекти, а не како што е сега состојбата да не ни се случуваат вакви енергетски, земјоделски и така натаму работи. Тоа е суштината на политиката која ние ја именуваме во ова кампања како заеднички патриотизам. Ајде луѓе, заеднички да работиме за доброто и заеднината на државата. Сите останати работи кои нас не раздвојуваат да ги оставиме настрана и да разговараме за тоа што не обединува. Тоа е политиката која ВМРО ДПМН во периодот што следи ќе ја презентира. Само и само работа на граѓаните да покажеме дека можеме поинаку и можело да биде поуспешно, рече Мицковски. Мицковски рече дека може би родолјубив народ кој си ја сака државата и не сака ова корумпирана власт да владее со државата бара реакција паралелна во ова мафијашко владење на власта. Но ќе бидеме мудри и трпеливи и ќе продолжиме да работиме во рамките на она што може за да може да се решават проблемите на граѓаните. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики во вчерашното гостување во емисијата 24 на Лиза рече дека покажал од и целиот живот се бори да покаже дека е време да не зборуваме за албанци, македонци, турци, туку за луѓе кои можат или не можат да приденосат за креирање на подобри политики. Тој појасни дека во СДСМ се разгледуваат сите опции за следниот премиер кој ќе го предводи актуелното владеачко мнозинство. Наследникот на Заев треба да има поширока поддршка на целото раководство на СДСМ, затоа што тој се избира на непосредни избори. Ќе се најде човек, има луѓе во партијата кои вистински веруваат во социјалдемократските вредности, знаејќи го Заев. Тој е човек од збор и различно е од тоа што некој сака да го прикаже и сметам дека неговата оставка е дефинитивна. Сепак, тој ќе остане до последниот момент и последниот атом од неговата енергија, доколку е потребно за нашите граѓани, додава Битики. Мицковски павели. Во вечерашното гостување на телевизија Телма, председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски истакна дека немал никогаш дилема дали ќе се порази хибридниот режим на СДСМ, а рече дека и понатаму ќе се бори да се променат работите. Никогаш сум ја немал дилемата дали да се порази хибридниот режим кој го води СДСМ и ДУИ. И тука не сум имал дилема изминативе 4 години како председател на ВМРО ДПМН. И во тоа моје функционирање и действување, народот е тој кој што ме мотивирал да издржам во сето она кое што сум го работел и ќе продолжам да работам, вели Мицковски. Мицковски вели дали вреди човек да се занимава со политика доколку ова што се случува стана пракса, а затоа треба да се бориме да ова што се случува со овој хибриден режим на СДСМ и ДУИ повеќе да не се случува, посочи Мицковски. Тој вели дека она кое што се случуваше во четвртокот е сериозен пораз на институцијата, пратеник туку и сериозен удар за угледот на Македонското собрание. Стефан Андоновски.
член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во емисијата Анализа на 24 вести во врска со спорот на Бугарија и дали е можно решавање со новата влада, истакна дека и на овие трети избори бугарското општество е поделено. Често во овие 20 години ни се случуваат разочарувања. Гледам еден различен дискурс кај сегашните победници, дали таа ќе биде доволна за промена на политиката, ќе видиме. Останува да видиме каква ќе биде улогата на Радев. Времето е кратко за порамнување на сметките на бугарскиот пазар. Трифунов ќе биде дел од владата и не знам што Македонија направи во својато досие за последните 6 месеци од последниот самит, а копањето на криптовалути во ГТЦ не е добар пример за Европа и оставките кои висат во воздух, изјави Андоновски. Андоновски вели дека ставот на ВМРО-ДПМНЕ во однос на двата договори е јасен. Немат позитивно мислење на ВМРО-ДПМНЕ. Уште од 90-тите години во основачките акти јасно стои дека се за евроатлантски интеграција, додавајќи дека доколку започнат преговорите со Европската унија, ќе се радува бидејќи тој е цивилизацијски чекор напред. Јас ќе го радувам на отворањето, ќе се радувам на отворањето на преговорите затоа што е цивилизацијски чекор напред. Ние сме се радувале на договор за стабилизација и асоцијација, влада на ВМРО-ДПМНЕ, визна либерализација, влада на ВМРО-ДПМНЕ, прва позитивна препорака, влада на ВМРО-ДПМНЕ, истакна тој. Ставовите наши и за преспанскиот и за бугарскиот договор се јасни. Немаме позитивно мислење за двата, но кај нас во основачките акти на ВМРО од 90-та година секоја стоеле евроатлантските интеграции и ние тој став нашије е бетон, бил бетон за нашите основачи, така и е денес исто, вели Андоновски. Во немирно море кријат очите твои. Дали наши дневник тајно денови број? Може ли соно да рече дека останал сон? И дали она што пече некој заскитан збор, мој само мој? И дали има не, до крајот што е не, а знам дека си се, и од тоа многу по. Небо за мене, небо за тебе, исто небо за нас двајцата е. Сонце или дожд, добар или лош, секој ден е исто срце во ќош, од љубов гасне то. А то беше среќа и болка, моја радост и грев. Барем ми да се врати кога најсреќен бев. Може би така и сонот ке остане сон. И веќе нема да боли оној заскитен збор, мој само мој. И дали има не, до крајот што е не, а знам дека си се, и од тоа многу по. Небо за мене, небо за мене.
vento, a toku ljubelo, nebo za tebe sonce.
Nije ke te brani me.
zaminula, kade odi tam ne vodi se potrošuva. Skoro sme vo drugo vreme, brak na vrata je, moj te drugari se srekni se oženile. Desna raka davaš, jas ke da dam se, zemi prsten da se znae, ke se zemi me. So tebe jas ke adelam, sudbinata, srekna zvezda da ne vodi moji dninata. Ljubav ta je sila moj, kreneš.
mačna dušice. Да проследиме нешто и од вестите. Колку вработените во јавниот сектор се невакцинирани за да се креираат рестриктивните антиковид мерки? Нема точна бројка колку административци се вакцинирани, а колку ќе треба да приложат негативен тест за да одат на работа. Од Министерството за информатичко општество и администрација велат дека немаат податок колку од 131.000 вработени не се имунизирани. Министерството за здравство има само број на вкупно вакцинирано население, без анализа во кој сектор припаѓаат имунизираните, иако тие се заведени со матичен број во единствена база на вакцинирани. Во услови кога се заканува нов силен бран, должност на Министерот и Комисијата за заразни болести е да предлагаат мерки кои ќе додадат и дадат добри резултати, велат од здравството. Имунизацијата на здравствените работници ќе биде задолжителна. Ако во овој сектор работат околу 22.000 лица, сега ќе треба уште 4 до 5.000 медицински персонал задолжително да се вакцинираат. Висок процент на вакцинирани има и во секторот образование. Министерката Царовска е задоволна што најголем процент од наставниот кадар е имунизиран. Околу 75 до 80% од наставниот кадар е вакциниран, изјави Мила Царовска, министер за образование. И од Министерството за локална самоуправа немаат прецизни податоци. Спроведева анкета меѓу вработените која покажа дека 54 вработени, 40 се вакцинирани, 11 не и 3 одбиле да одговорат. Инаку цената на еден ПСП тест се движи од 1400 до 2200 динари. Ако треба најмалку еднаш неделно да се тестират, за еден месец административците кои нема да се вакцинират ќе треба да плаќат во просек по 8000 динари. Кој ќе сноси одговорност за хаварите во рек Битола се уште се анализира. Владата анализира од кого ќе бара одговорност за лошата состојба во рек, кој деновиве работи со вклучни и исклучи. И со вклучи и со исклучи. Се прават и пресметки каква ќе биде цената на струјата за домакинствата од следната година. Министерот Бектеши не откри во која насока ќе се движи затоа што ЕСМ се уште нема дадено понуда. Смета дека тие не го прекршиле законот за енергетика со тоа што не се појавиле на тендерот на Евена Хоум. Инаку, иако таму јасно е наведено дека ЕСМ има обврска да го направи тоа, но очекува од следниот тендер да се јават. Од ЕСМ пак и денеска нема конкретен одговор зошто не се јавили на повикот на универзалниот на кој требаше да се обезбеди струја за домакинствата за до година. Понудата од компанијата е главен критериум за тоа колку ќе биде цената на граѓаните. И додека од СМ тврда дека блок 1 не е во дефект и дека не работи поради планско исклучување, Бектеши добил информација дека се прават напори да се вклучи. Ги прашавме и во РЕК кога блок 1 ќе биде ставен на мрежа. Информацијата за тоа не дадоа. Единственото сообщение од таму е дека јапонски Митсубиши има интерес да учествува во изградбата на гасна централа во РЕК. За сега нема нови мерки за санирање на штетите во енергетиката. Останува само помошта од 65 милиони евра, кои најверојатно ќе завршат кај СМ, од каде ќе се префрлат пари на МЕПСО за да ги плати трошоците за струјата од Европа. За експертската јавност, овие пари се малку. Според пресметките, потребни се околу 250 милиони евра. Да проследиме нешто и од спортот. Фудбалската репрезентација ги доби сите потенцијални противници за бараж, мечот за пласма на светското првенство. Фудбалската репрезентација на Македонија за прв пат ќе игра во бараж за светското првенство кое ќе се одржи во 2022 година во Катар и веќе ги доби потенцијалните ривали. Нашиот национален тим ќе биде меѓу
неносителите заедно со Турција, Полска и Украина, како и второпласираните во групите плюс Австрија и Чешка, кои доаѓаат од Лигата на нации. Потенцијалните ривали на Македонија од носителите се два европски шампиони, тоа се Португалија и Италија, потоа Русија, Шведска, Шкотска и Велс. Ждрепката ќе се одржи на 26 ноември, а 12 селекции ќе се поделат во три групи по 4, во кои ќе се играат две полуфиналиња и победниците одат во финале за светско првенство 2022. Македонија како неносител ќе биде гостин во полуфиналето. Полуфиналната се игра на 24-25 март, додека финалињата се на 28-29 март. Да проследиме нешто и за здравјето. Бананата може да придонесе за слабеење. Постојано слушаме колку е здраво овошјето и колку е важно да го јадеме. Секој ден затоа што го зајакнува имунитетот. Но, поради неколку причини, бананите се издвојуваат како посебно корисно и здраво овошје. Тие се полни витамини и хранливи материи, па доколку се јадат секој ден, помагаат во одржување на здравјето и ја подобруваат општата состојба на телото. Се разбира, не треба да се претерува. Се препорачуваат до две банани на ден, бидејќи прекумерните количини можат да придонесат за зголемување на телесната тежина или да доведат до недостиг на некои други субстанции во организмот. Бананите ја подигнуваат енергијата. Ако јадете банана пред или по вежбање, тоа е одлична латка за зајакнување на енергијата. Истражување спроведено на велосипедисти покажало дека бананата им носи повеќе придобивки за време на маратонските трки, отколку, например, енергетските пијалоци. Му помагаат на дигестивниот систем, бананите содржат меѓу другото така наречен отпорен скроп, кој што ги храни цревните бактерии и ја одржува цревната микрофлора. Така помага и во одржување на здравјето и системот за варење. Бананите придонесуваат и за губење тежина и слабеење. Бидејќи се богати со протеини и растителни влакна, бананите ќе ве заситат и ќе го задржат тоа чувство на ситост подолго време, иако една банана има 100 калории. Помагаат при проблеми со кожата. Благодарение на витамините и минералите во бананите, кои што ги зголемуваат нивото на колаген, бананата многу добро може да се справи и со проблеми со кожата, без разлика дали станува збор за брчки, екни или сува кожа. Бананите се богати со калиум и здрави се за срцето. Познат е фактот дека бананите се богати со калиум, а тоа, меѓу другото, е исклучително здравје, здраво и за срцето. Многу луѓе не добиваат доволно калиум дневно во своето тело, што понекогаш влие на крвниот притисок и здравјето воопшто. Бананата е добра и за видот. Тие содржат витамин А, кој ги штити очите, го одржува видот, но и го подобрува ноќниот вид. Соопштение од управата на нашата заедница овде во Ньюкастел. Понеделник, значи утре, 22 ноември, пензионерите се враќаат во салата, како и порано исто и фолклорната група Стив Наумов се враќаат петок, 26 ноември, во истото време, како и порано. Но многу е важно да запамтите дека сите што треба да доаѓат во салата, е важно да бидат двојно вакцинирани. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех во до идната недела. Во истото време, пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминатите 60 на минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. This is Peter Vrtkovsky. Please join me next Sunday, same time. Good night.